Кога зборував за враќање на маалскиот живот во Карпош, мислев и на рестартирање на некои од позначајните и поавтентични спортски настани на територија на општината. Еден од најзначајните и најбитни белези на Карпош е меморијалниот турнир во мал фудбал Оливер Соколов Сокол. На мое огромно задоволство, а верувам и на граѓаните, оваа година, после неколкугодишна пауза, ќе се одржи 17-тото издание на овој меморијален турнир. Ние, како општина Карпош, сме главен покровител на овој турнир, кој е во организација на Здружението на граѓани кое што и досега го организираше турнирот. Но нема да застанеме тука. Во летниот период целосно и темелно ќе го реконструираме ова спортско игралиште, кое ќе добие нови трибини, нови голови, нови мрежи, ново одбележување и сѐ што е потребно за да може да се организира успешно турнирот. Драги мои Карпошани, турнирот Сокол обединува генерации, но обединува и различни верски и етнички припадности. Ве повикувам да ни се приклучите и да бидете дел од овој турнир. Во духот на ферплејот да се дружиме и заедно да имаме убаво Карпошово лето.